Иако жртвите на семејно насилство од Полошкиот регион почесто се охрабруваат да пријават, сепак во понатамошната постапка отежнат им е пристапот до специализирани услуги. Според анализите на Националната мрежа против насилство врз жените и семејно насилство, има само еден советувалишен центар раководен од ресорното министерство, додека второто советувалиште е само проект на граѓанска организација, но не е финансиски одржливо. Генералниот заклучок на анализата е дека за полошките општини, иако имаат законска обврска, во овој момент насилството врз жените и семејното насилство не е приоритет. Пријавувањето се зголемени во последните 2 до 3 години, но во секој случај и она ние сите што алудираме работејќи на превенцијата, како на изменувањето на легислативата и напредувањето на сервисите, е да се пријави, но што кога ќе пријави? Како ќе постапат институциите и што и самите институции во прва линија, центрите за социјална работа и полициските станици, што има да и понудат на таа жртва и каде да ја упатат? Полошкиот регион нема шелтер центар, односно за солниште. Полошкиот регион нема кризен центар за интервентно сместување. Нема национална линија, SOS линија, која што ќе може да функционира 24 часа, достапна на сите јазици кои што се зборуваат на територија на нашата држава. Има само центар за упатување на жртви на сексуално насилство, кој што се во склоп на болницата, Обштата болница во Тетово, и кој што во овој момент бројките се минимални, кои што ги покажуваат во однос на тоа колку жени имаат услужено и девојки. Поради фактот дека нема за солниште, социјалните служби се принудени жртвите кои имаат таква потреба да ги сместат во шелтер центрите во другите градови. Не е во ред, да не кажем, недозволиво е да цел овој регион, малте не, цела Западна Македонија, освен Охрид, да нема шелтер центар, да нема барем некаква форма на интервентно привремено згрижување, да не кажем за 24 или 48 часа. Ние во нашата практика, кога имаме потреба, ги користиме шелтер центрите од другите градови во држава, Велес, Свети Николе, Кочани. Бројот на жртви на семејно насилство, ако гледаме статистички, значи Тетово нормално е со најголем број, Брвеница, Боговиње, зборувам за општините што центарот ги покрива, Брвеница, Боговиње, по наша евиденција, сепак ние не сме статистичка, значи установа, се негде од вкупниот број, значи по околу 15%. Во 2020 и 2021 година во Тетовскиот центар за социјална работа се пријавени 105 случаи на семејно насилство, додека во Гостиварскиот 58. Во 2020 во СВР Тетово биле регистрирани 96 кривични дела од областа на семејното насилство, од кои 74 во Тетовско, 22 во Гостиварско.